Денеска во Македонската академија на науките и уметностите беа одржани три промоции на книги посветени на делото на Блаже Конески, кој воедно беше и првиот претседател на МАНУ. Ние сите знаеме дека де факто Блаже Конески беше автор на основоположувачки трудови од областа на македонскиот јазик, на современиот македонски литературен јазик. Тука е во прв ред граматиката, тука е исто така речникот, тука е историјата на македонскиот јазик и тука е фонологијата на македонскиот јазик. Тоа се круцијални придонеси кои што секогаш треба да ги имаме предвид. Денешниот датум имаше и символичко значење, бидејќи денеска е и роденденот на една од најмаркантните личности во Република Македонија. Многумина од неговите колеги беа присутни за одново да го поздрават одамна заминатиот Конески, за кој стотици пофалби не би биле доволно за да ја доловат неговата заслуга. Денешната презентација беше сконцентрирана на промоција на три книжевни дела, чии автори, Ѓорги Старделов, Луан Старова и Милан Ѓурчинов, ги посветиле токму на Конески. Неверојатно, речиси до секој збор во таа рецензија се вмакнуваше во мене како некој поттик, како да се пишува за поезијата на еден навистина голем и сигурно ненадминлив наш поет. Клучната негова идеја, што за мене во овој момент е битна, е неговото толкување на уметноста и на уметничкото дело како празник. Несомнено е дека делото на Блаже Конески ќе остане незаборавено. Неговото втемелување на македонскиот правопис, македонската книжевност и поезија, како и основањето на МАНУ, ќе се споменува и во понатамошните генерации како едно од најмонументалните дела кои ја запечатија македонската книжевна литература меѓу светските рамки.